Сообраќајна култура не е само познавање на правила и прописи, туку представува и навика на нивно почитување и применување. Но според полициските статистики за направени прекршоци, кај нас многумина не ја поседуваат. Градењето сообраќајна култура е континуиран процес кој започнува од најмала возраст. Во таа насока, со цел подигнување на сообраќајната свест и култура кај младите во Полошкиот регион, во рамките на превентивно-едукативниот проект на СВР Тетово, сообраќајна култура и младите во сообраќајот се одржаа серија предавања. Со нив беа опфатени над 60 основни училишта во Тетовско-Гостиварскиот регион. Одсекот за превенција во соработка со полициски службеници од полициската станица за безбедност на патен сообраќај во Тетово и полицијското одделение во Гостивар оваа година спроведува мноштво на проекти од областа на сообраќајот. Еден од нив кој што неодамна заврши е насловен сообраќајна култура и младите во сообраќајот, наменет за ученици од 9 одделение во сите основни училишта на подраче кој го покрива СВР Тетово. Со овој проект ги запознаваме учениците со основните поими и правила во сообраќајот, како и дефиниции, како што се, што е коловоз, што е коловозна лента, што е сообраќајна лента, што е тротоар, што е крштосница и така натака. Воедно ги запознаваме учениците и со знаците кои што ги даваат полициските службеници со положбата на телото и рацете, со светлосно-сигналните сообраќајни знаци, како и да ги почитуваат поставената патна сигнализација. Во тој контекст би сакал да искажам голема благодарност за одличната соработка со одговорните за образование во општините Тетово и Гостивар, како и со директорите на сите основни и средни училишта на подрачите. Предавањата се интерактивни. Во нив учениците прашуваат за се што ги интересира, но и го покажуваат нивното досегашно познавање на прописите во областа на сообраќајот. Па часовите беа, значи, беше успешно реализиран и децава беа заинтересирани и праша, значи, има сознание во врска со делот сообраќај, значи, ги знаја некои основни правила што треба да ги почитува во сообраќајот. Па тие претежно ни кажувале дека од неговите родители биле претежно запознаени со овие основни правила што се во сообраќајот и дел во училиштава каде што учат и тие. Децата треба да се едуцираат од најмала возраст за да бидат совесни учесници во сообраќајот, и како пешаци, но и како идни возачи. Апсолутно е многу важно, затоа што децата се веќе учесници во сообраќајот на некој начин, и сегашни идни се разбира, и ние, значи, континуирано вршиме, ги спроведуваме овој вид на проекти и во градинките, и во основните, и во средните училишта, се разбира од различен вид, прилагоден спрема нивната возраст. Оно што можам да заклучам, има навистина голем интерес од нивна страна. Децата навистина се стекнуваат со одредени знаења од областа на сообраќајот, прилагодени за нивната возраст, и мислам дека самите проекти се доста успешни. Недоме на навистина добар прием и од страна на децата и од страна на раковниот кадар. Поедуцирани ученици, поспремни со знаење, затоа што, како што напоменав, тоа се веќе учесници во сообраќајот, дел како пешаци, дел како велосипедисти, дел како возачи на електрични тротинети, а покасно и како возачи на моторни возила. Секоја едукација е добро дојдена и наша грижа е уште од најмала возраст да ги едуцираме децата, да и ги запознаеме, нели, со првично со основните правила и прописи во сообраќајот, односно нивно почитување доследно. Носител на проектот е одсекот за превенција при секторот за внатрешни работи Тетово.